Овие измени, ако бидат изгласани како дополнување на законот за кривичниот законик, тие ќе важат. Се додека не бидат сменети или не биде нешто ново донесено. Дали се оправдани или не, според она што успеав да го видам и образложението на законот на овие членови кои се менуваат, се оправдани. Зошто? Затоа што правната логика од секогаш налагаше зачестеноста на определен вид на кривично дело мора да предизвика заострување на казните од законодавецот. Значи, вие треба да ја следите ситуацијата и таму каде што има зачестеност многу истородни кривични дела, мора да ја заострите казнената политика. За жал, во претходниот период, кога кривичниот законик претрпе измена па се намали казната за злоупотреба на службена положба, одеше надвор од секоја логика, затоа што се зголемуваше бројот на таквите кривични дела, казната се намалуваше.